Сите патни правци се проодни покрај снежните врнежи од утрово, информираат од Македонија пат. Најмногу снег има на пониските делови на земјава, особено на правците Штип Преод и Тричешми Велес, додека на повисоките места врнежите се послаби. Надлежните уверуваат дека механизацијата е на терен и дека засега нема воведено забрани, ниту ограничувања за сообраќај. Сепак останува препораката возење во зимски услови. Моментално сите патни правци се проодни, сите возила што ги имаме на располагање се на терен, немаме забрани, немаме ограничувања. Останува препораката за возење во зимски услови, со зимски гуми и зимска опрема. Сега за сега задолжителна зимска опрема немаме за нигде. Значи, немаме алармантни патни правци, патните правци што се на понискиот дел, значи, што ќе каже, автопатот од Штип према Преод, према Кадрифаково, од Кадрифаково, Три чешми према Велес, и повеќе имаме снежни врнежи, отколку што повисокото и струмичкиот дел. Надлежните велат дека патиштата се чистат и се посолуваат на време, така што сообраќајот тече непречено. Велат дека имаат доволно опрема, а се порачува и дополнително. Значи, таму се поинтензивни беа снежните врнежи, меѓутоа интервенирано е на време, исчистено, посолено и се чистат остатоците од снегот уште. Имаме порачано за дополна, така да немаме проблем со абразивните материјали. Инаку, соопштенија од утрово пристигнуваат и од Автомотосојузот на Македонија. Се препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и внимателно управување со возилата, особено на патиштата низ котлините, речните долини и клисурите, каде има можност од појава на одрони. Ова посебно се однесува на делниците Катланово, Велес, Маврово, Дебар, Струга, Виница, Берово,